Е, па Охрид сме. Стигнавме денес. Здраво. Здраво. Можеш ти така? Немам да ги одделам јас, чекај. Чекај, другата. Нема шанс. Научи ме. Туторијал направи на YouTube како да ги тргнеш прстите. Ја, брат, чешалот си го барам, не знам кај го. Муабетот беше дека стигнавме Охрид, тоа е многу важно. Денес стигнавме и ќе седиме седум дена. Се капевме и ќе се капиме. Мислам што ќе преш друго Охрид. Опкружени сме со најдобрата музика. Ова е музика за душа. Шо повеќе бараме од ова? Смештај имаме, музика имаме. Толку ти треба. Држи ја вака и те молам да не ти падне. Океј. Добар флип. Колку уживаш? Многу. Кај ја има тоа у Бајна, бе, оре, види, види ова. Коле ќе ме учи како да си ги исчистам влечките. Ајде, научи ме. Вака само му правиш, вака му правиш. И тоа беше цела математика. Абе, само те бутна. Не иќам да ме турниш. За видео таманка. Кликбейт. Кликбейт. Коле го турна Бобан, кавга, тепачка. Само одиме на една мала прошетка. Колку ова добро. Колку убо изгледа. Вау. Вау! Дали болеше? Не, онака пецна, ама не боли многу. Добро. Е, сега боли. Ментална припрема, ајде. Толку. Ова е многу екстремен спорт. Уоу! Еве, во меѓувремено, што се случува? Коле конечно има 19 години. 91 година. Ќе правиме хелиум. Готово. Сега имам една година. Не, не. Замина хелиумот. Не, веќе се врати. Ете го, не. Нема шанси пред. Фати го. Се врате кај сопствениците. Ако фати, не фаќа. Чекај. Па не е отворен. Нема да, е. Но е јако. Не. Сега, ама треба да си брз. Мислам, не да си брз, ама. Ако да? Сега, ама пуште на по градот. Робин е шарен, нали е Бетмен црн. Ау, мама мија. Ако некогаш ви се јаде и немате пари, овде имате тост за 0 денари. Зошто да не пробате? А, веќе да. Да, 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 да. Телефонот. Нема збор. Стално звони. Зошто ваква песна имаш? Зошто да нема? Ало, добар ден. Еве како изгледа прав турист. Стартер пек, мора Bluetooth звучник, капче, наочари, крпа на него и портабл фрижидер. И јадранки. Кути, кај си бе? Да, ете. Абе, кај си ти? Страшно. Кај си бе? Кај си ти? Дали гледа, дали има, кај му е другото, еве му ги очите. Иако немам снимено кај што јадам, дефинитивно јадам во Охрид. И колку што имам информации, овој хамбургер е земен од најстрашното место. Едно видео, милион зборови. Значи, нема ништо да искоментирам што на вистина се случи. Зошто мораше на сето тоа и ова да го направи? Не, сакам да баунснат, види. Ајде. Веќе. Ајде, куне, треси го. Што да го тресам? Шо ќе се... Не се гледа. Ама внатре се, внатре се. Во ова се внатре има едно. Внатре, дали се внатре? Чекај да види. Чекај луто внатре да го види. I'm rich. Касни си, касни си. Направивме нов систем за дезинфекција. Ајде да видиме дали ќе работи. Немој толку многу. Приту. Да пукни, Коле. Не знам дали јас сум единствен човек во Охрид што носи чорапи со влечки. Мислам дека сум единствен. Ова се последните мигови што ги врвам во Охрид и после ова бегам Битола. Требаше да бегам со автобус, ама испаѓа дека бегам со кола. Буквално не сте свесни колку ми се оди Битола. И како за последен ден во Охрид, 3 август или 2, Илинден е денес, не знам кој август е, мислам дека е 2. Ако не е 2, е 3. И како за последен ден е прежешко. Конечно се вратив во Битола. Бев само една недела во Охрид и премногу ми фалеше Битола, се осеќам ко цел месец да бев во Охрид. И кај има поубав дочек од дочек со Моцарт бомбончиња? Овие сум сакал да ги пробам од секогаш. И ако ги отвориме внатре, има само уште едно. Многу тежат. Многу се добри, ама дали ќе се види внатре што има? Имат леери од различно чоколадо. Не заборавајте дека Чичко Човек и Беля работа мајци. Може да си купите на ibi.mk Инстаграм профилот. За Чичко Човек ги има сите големини, буквално секоја големина што можете да ја замислите, секоја има. Бапнете лајк, стиснете сабскрајб, звончето е многу важно во оваа ситуација, бидејќи бев хакиран и немав објавувано видеа многу време. Се гледаме во наредното видео. Чао!